за нашата татковина се работи. За тоа дека оваа власт... Ковачевски полјуања лојте резикшме, а и БДИС ја офрон ма те па ресоре, министри и дендармарија. Тато е бон ме челим че да кет мбаштетје на рефин е дит пр Пендаровски. Ки комплот плотсоет ме информационете фунди ќе и кам, се попрегадитет инфлиртрими њезве пр блерје та вотаве дhe nuk përjashtoj votime kolektive në pjesë të Maqonisë. Për të parandaluar këto skenare, duhet masovikisht të dilet në votime dhe të mos lejojmë të shkelen themelet e shtetit.